Почитувани, измина речиси еден месец откако започна новата учебна година, а голем дел од учениците сѐ уште не ги добиле учебниците по сите предмети, кои вообичаено во изминатите осум години владата која ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ ги обезбедуваше бесплатно и доставуваше навремено, пред 1 септември. Родителите со право се загрижени, наставниците исто така. Тие се во непријатна ситуација затоа што во следните неколку денови треба да започне проверката на знаењето на учениците, а тие пак немаат од каде да учат. Иако оваа активност треба да биде вообичаена за Министерството за образование и наука, неодговорната министерка од редовите на СДС сѐ уште не ја завршила и покрај ветувањата дека учебниците целосно ќе бидат набавени и дистрибуирани до 15 септември. Јавноста беше грубо излажана, а штетата е на сметка на учениците и наставниците. Повеќе од јасно е дека СДС нема капацитет за водење на институциите. Образованието е во тотален хаос. Освен укинувања, стопирања и блокирања на реформски процеси и проекти наменети за граѓаните, во изминатите 100 дена не видовме ништо корисно од политиката на оваа расипничка влада. Информацијата која денес ја споделивме е само уште една причина и потврда дека СДС ќе биде казнет од мнозинството граѓани на овие локални избори, пошто ќе се отвори и можноста за предвремени парламентарни избори со цел враќање на државата на вистинскиот пат. Благодарам.